Околу 300 семејства на селбата Петочна вода во Битола немаат извршено легализација на своите домови. Половината од нив пред неколку години биле одбиени од страна на општината поради несоодветна документација. Со цел да им излезат во пресрет на своите граѓани, Баирска Светлина започна информативни средби со жителите од оваа населба со цел информирање, едукација и правна заштита. По објавениот повик на општина Битола, Баирска Светлина започна со активна работа со цел утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти, тоест куќи од локално значење. Со цел информирање на пошироката ромска заедница во општина Битола, тимот на Центарот за развој на ромската заедница Баирска Светлина излезе на терен во населбата Петочна вода и се реализира, тоест се спроведе една информативна кампања преку уделење на информативни летоци во врска со самата легализација. Значи се излезе тимот на Баирска Светлина излезе на терен и на граѓаните, тоест на жителите од самата населба Петочна вода, му го објаснуваше поимот на легализација, понатаму кој е надлежен за спроведување на поставката за легализација во конкретниот случај општина Битола, понатаму кои се потребните документи кои што самите жители треба да ги обезбедат. Жителите од Петочна вода од страна на представници од Баирска Светлина биле информирани за потребните документи кои што треба да ги поседуваат, како и за роковите за поднесување на барањата за легализација. Задолжително обезбедување на геодетски елаборат за утврдување на фактичка состојба на бесправно изградени објекти од локално значење, понатаму уверение за катастарска парцела од катастарот, доколку постојат некои неусогласености на броевите на парцелите, уверение за државјанство, тоест лична карта. Оние кои што поднесуваат барање за легализација по прв пат, за нив рокот е до 31 декември 2018 година. Доколку за оние кои што веќе поднеле по прв пат, а добиле одбивно решение, за нив рокот согласно законот за легализација е до 30 јуни 2018 година. Од Баирска Светлина велат дека нудат и дополнителни совети и правна помош околу комплетирање на документацијата за легализација и доставување во законски предвидените рокови. Овај проблем со легализацијата бил посочен и на средбата со представникот Тефих Махмуд од Европскиот центар за правата на ромите, која што се одржала во декември минатата година.